По револтот на дел од граѓаните од Скопско студеничени кои останаа без струја повеќе од 12 часа, денеска за Телма вела дека проблемот им се решил и од утринава струја имале. Но според информациите на Телма, струја добиле само граѓаните кои ги имале платено сметките. Без струја, според неофицијални информации, останале оние жители кои имале долгови кон ЕВН. Според првичните неофицијални информации од ЕВН, пак за Телма, вела дека се уште не е саниран дефектот. Проблем со електричната енергија има и жителите на Кумановско Слупчане. Екипите на ЕВН во присуство со полицијата успеа да влезат во селото Слупчане и да го отстранат дефектот, пошто проблемот со електроснабдувањето беше решен. Вчера околу 16:30 часот беше саниран дефектот од страна на екипите на електродистрибуција. Струјата пристигна и донесе радост, но одговорите кои ја скуси за жителите на Слупчане, Лојане, дел од Липково и од Студеничане се уште се мистерија. Министерот за економија Крешник Бектеши пак вчера информираше дека струја ќе имаат и ќе мора секој да си ја плаќа сметката.